Коалицијата за подобра Македонија ќе продолжат по патот на економски напредок и просперитет за Македонија, истовремено задржувајќи ги мирот и безбедноста во неа. На 11 декември гостиварчани ќе го заокружат бројот еден, за да се стави крај на вештачки наметнатата криза во државава и крај на обидите за нејзината дестабилизација. Гледавме кои може да бидат проектите за ромите. Бевме заедно со господинот Шабан Салиу во Собранието на Република Македонија. Заедно гласавме важни проекти за ромите. Проекти кои што тогаш беа на хартија, проекти кои што тогаш беа планови, а денес тие проекти се реалност за Република Македонија и за ромите во Република Македонија. Честитам за сите проекти и сите успеси изминативе 10 години.